За 1,5% е повисока инфлацијата во мај годинава во однос на претходниот месец, мерена преку индексот на трошоците на живот, вели објавениот статистички извештај на Државниот завод за статистика. Зголемувањето на инфлацијата во мај 2025 година е резултат на зголемување на трошоците на животот. Најголемо зголемување од 4,1% има во групата храна и безалкохолни пијалоци. Разновидните стоки и услуги се зголемиле за 2,5%. 702.410 македонски граѓани на возраст од 15 до 89 години се вработени во државата во која што живеат. Од 1.517.156 граѓани на возраст од 15 до 89 години, 702.410 се вработени. Околу 92.600 лица се невработени или 11%. Според статистиката, бројот на невработените лица е намален за 2,3% во споредба со четвртото тримесечие во 2024 година, додека за 8,8% се намалува во споредба со истото тримесечие од минатата година. Но со 44.763 денари како просечна плата пресметана во месец март 2025, која што годинава е повисока за 10% во споредба со лани. Според синдикатот, вредноста на синдикалната минимална кошница за мај изнесува 63.908 денари, што е повеќе за 1217 денари, споредена со истата за претходниот месец. Цените во угостителството по групи во мај 2025 година во однос на април 2025 година се зголемени за 4,5% кај храната, 2,4% кај алкохолните пијалоци и за 1,8% кај безалкохолните пијалоци.